да ја запознаеме македонската јавност дека во Прилеп ќе се организира врвен спортски настан од областта на воздуплавните спортови. Тоа е светско јуниорско првенство на кое што ќе земат учество 16 репрезентации од три континенти, од Америка, од Азија, како представник од Азија е Кина и одреден број европски држави. Врвот на воздуплавното спортско моделарство оваа недела ќе биде во Прилеп. Во чест на одржувањето на овој настан од највисок ранг, во соработка со Македонски пошти, огромна благодарност до нив, изработивме заедничка поштенска марка и плико во чест на јубилејот, петти настан од највисок ранг во спортското моделарство. Ми представува огромна чест како градоначалник на Општина Прилеп, што во нашиот град се случува е на ваква врвна надпреварувачка манифестација, светски јуниорски куп на надпревар на воздухопловното спортско моделарство, кој што во слободен лет, кој што е од огромно значење како економски, така спортски, за издигнување на нашите надпреварувачи, спортисти, активни членови, каде што рамо уз рамо се надпреваруваат со светските познати елити. Ја поздравувам и организацијата која што прекрасно го организира овај светски јуниорски куп во близина на населеното место Веселчани, каде што реализиравме оптимални услови за одржување на ваков надпревар. Воено им честитам и за реализацијата во организирањето на спортскиот клуб Фил Феникс, кој што подпомогнат од Министерството за спорт и Воздухопловната федерација на Македонија, ќе покажат навистина какви домајчини и организатори се во нашиот град. Да имаат убави три надпреварувачки денови, им посакувам убаво време, се разбира, исполнето со и разгледување на богатствата кои што ги нудиме како Општина Прилеп. Овде сме ние да ја представиме ФАИ, Светската организација за воздухопловни спортови, и на наше големо задоволство. I mean, for us, the juniors, they are the future, so those contests that will come will be extremely important next days. За нас јуниорите се иднината и затоа надпреварите кои што ќе следат во следните денови се од огромна важност. And for myself, I've been in Philip many times, helping Strahko with some competitions and also by myself. And the city gives me very peace in my body when I'm here, and I'm very happy that we could bring the juniors here to have this feeling as well. За мене, јас сум бил во Прилеп неколку пати да му помагам во организацијата на Здравко, на овие надпревари, а исто така и самиот сум летал, сум учествувал на надпреварите и многу го сакам градот Прилеп затоа што ми носи мир во душата и затоа ми е огромна чест да ги донесам јуниорите во вашиот град на за овај надпревар. И сум среќен што може да го искористиме центарот на градот за свечената церемонија на отварање на надпреварот, затоа што е прекрасно место. И затоа што Здравко е многу искусен, има големо искуство во организирање на овие првенства, сум среќен затоа што и нас ни е од големо значење тоа. Што сум поново член на жирито и што учествувам во едно такво такмичење. Пре тоа имав пред неколку години исто такво такмичење, значи за јуниори, светско. После тоа имав европско, па е сега поново имаме уште едно. Сакам да кажам дека драго ми е што учествувам во сите овие работи.
има проблеми, мислам проблеми во смисол треба се тоа да се организира и му се дивам на Здравко што успеа се тоа. Ние сме само помошници негови. Така да во секој случај имавме некни понекни едно такмичење со светски куп. И сите беа задоволни и мене ми е многу драго ради тоа. Така да се надевам и овие наредни три дена ќе бидат успешни и сите ќе бидеме задоволни. Толку од моја страна. Нашите млади спортисти да бидат секогаш во контакт, во комуникација со новите технологии, со во овај период кај што дефинитивно електрониката, технологијата и сите други елементи кои што го чинат нашиот живот се присутни и во оваа сфера, така да отворањето према светот значи одење во чекор со времето. Јас се надевам дека тоа им помага и на нашите спортисти пред се да имаат можност да бидат конкурентни, а во секој случај на Општина Прилеп и на Македонија им даваме можност да бидат препознаени во светски и во европски рамки. Технологиите се сега напредни, така да Facebook, Instagram и многу други електронски медиуми веќе имаат сите информации во моментот кога нешто се случува, истото тоа и во нашите спортови. Значи ова деме што се случи веќе е пласирано, е објавено на повеќе места. Во Германија, Франција знам сигурно веќе. Меѓутоа и кај сите држави кои се присути тук. Преку веб страната, веб страните кои што ги одржуваме, кои што се посетени, исто така, буквално секој ден се отвараат и се гледа дека има посети од сите држави од светот. Значи, од таа страна, благодарност до сите пред се мои другари тука кои што помагаат, без кои што ова нешто не може да се направи и да се замисли, не може да се организира. Од страна на институциите се надевам дека во иднина че има и повеќе поддршка, во смисол не толку, да речеме, финансиска, колку логистичка и се она друго што значи подкрепа кон организацијата.